Струмица наскоро ќе биде домаќин на нов музички спектакл. Станува збор за музичкиот фестивал „Ритамот на Европа“ за млади таленти за пеење и танцување, во кој веќе се одржаа аудиции во повеќе општини од Македонија. Проектот се одржува за прв пат во државава, а веќе неколку години функционира во повеќе европски земји. „Ритамот на Европа“, ќе кажам дека е една навистина голем проект, еден голем фестивал. Имено станува збор за фестивал кој што трае некои 18 години веќе наназад во бившо југословенските простори. Тоа е една фантастична идеја која што е спроведена за млади луѓе, односно за деца од 14 до 21 година, кои што едноставно се натпреваруваат, се оди по општини, се бираат таленти, на кои што таленти понатаму им се дава можност да се натпреваруваат на државно ниво, а овој пат во случајов во Македонија за прв пат ќе се воведе и меѓународно ниво, односно фестивал каде што ќе се натпреваруваат победниците од сите досегашни победници. Тоа значи дека се тука Србија, Црна Гора, Република Српска, Босна и Херцеговина и сега и Македонија. Ќе почнам јас, па ќе продолжи Милан, да. Буткампот е составен дел на фестивалот „Ритамот на Европа“. Тоа е нешто каде што едноставно се собираат сите победници, во случајов од Македонија, од сите општини. Ете, Струмица ја има можноста да биде град домаќин и да ги собере сите овие прекрасни деца и прекрасни таленти овде. Верувам дека ќе поминеме супер. На буткамповите во суштина се работи интензивно. Се работи на гласовно пеење, значи имаме и тренер за гласовен, вокален коуч, што би се рекло, е, поздрав. Се работи на кореографија, тука ни е Милан и морам да го пофалам дека е навистина еден од ретко добрите кореографи, не само на балканско ниво, па може да се каже и на европско ниво. Веќе се одбрани натпреварувачите со исклучителен талент за пеење и танцување од сите општини во Македонија, а фестивалот „Ритамот на Европа“ ќе биде прикажан низ сите национални телевизии. Да, токму затоа и се прави овој буткамп. Бевме во сите општини во Македонија, ги одбравме сите квалитетни деца кои што се пријавија и токму затоа сметам дека ќе имаме еден навистина, ќе имаме квалитетна борба, што би се рекло, првенствено помеѓу нашите овде, а се разбира и помеѓу и, мислам, ќе се борат рамо до рамо со сите оние, би рекла, натпреварувачи од сите југословенски простори како што ги споменав. Верувам дека ќе биде одлично, од проста причина што сите деца имаат желба. Тоа е најважното. Што имаат можност навистина да настапуваат на еден фестивал кој што е ретко добар и признаен во европски рамки. Фестивал кој што се надевам дека ќе го видите вие конкретно од Струмица и лично на сцената, меѓутоа и многу поодблиску, меѓутоа тоа ќе се пренесува и на сите национални телевизии. Значи не само на една од македонските национални телевизии, туку ќе се пренесува и на Радио Телевизија Црна Гора, Радио Телевизија Србија, Република Српска, Прва српска телевизија. Така е. „Ритамот на Европа“ е најголемо детско музичко натпреварување кое обединува деца од 14 до 21 година, кои ги претставуваат своите градови и држави, пеејќи на јазикот на една од земјите од Европа.